Зголемен бројот на пациенти со карцином на тироидна жлезда. Дневно во Институтот за патофизиологија се прегледуваат и до 100 пациенти кои имаат проблеми со тироидната жлезда. Годишно и до 20.000 пациенти има на овој институт. Половина од нив имаат потреба од ехо. Во моментов на институтот има само два апарати. Едниот е 10 години, другиот е 6 години стар и третиот ќе биде на вистина од непроценлива помош и од големо значење за подобрување на рутинската дејност, за помало време на чекање на пациентите, за поголем број цитодиагностички функции, бидејќи листите се работиме со големи напори да тие листи бидат што пократки и да пациентите чекат што помалку време. На помош Јапонската амбасада за институтот со грант за набавка на нов апарат за ултразвук за тироидна и вратна регија. Работката на Јапонија со медицинското поле има долга и успешна историја и се согласивме дека овие врски и размени треба да продолжат да се зајакнуваат и понатаму. Еден континуитет на помош во секторот здравство кој што стигнува со години и е резултат на многу детална анализа на што вистински ни треба од опрема во нашиот здравствен систем. Докторите велат дека за појавата на автоимуните заболувања нема еден фактор. За нив е најважна навремената дијагностика.